точно знаеме каде треба да се движиме и точно знаеме како треба да се движиме. Но може да направат фокус, дефокус од она што значи реално живење. И ние сега ќе дискутираме за теми кои што се националистички, а додека не можеме да ги подобриме условите кои што значат подобар живот за граѓаните. Било тоа да е екзистенцијално, било да е тоа нови работни места, било да е тоа раст на платите, било да е тоа обштествениот контекст во поле на културното живење и нешто што значи софистицирано живење.